Света Великомаченица недела. Во времето на христоборните цареви Диоклициан и неговиот зет Максимијан во Анадолија живееле две набожни стари души, Доротеј и Евсевија. Тие биле побожни христијани, биле богати, но и бездетни. Со непрестана молитва тие испросиле од Бога едно чедо, ова света недела. Од детството недела се посветила на Бога, воздржувајќи се од се што разгалените деца го прават. Која пораснала лична по тело и душа, дошле многумина да ја бараат за сопруга, но таа сите ги одбила, велејќи дека себе си се ветила на Христа Господа и дека ништо не сака освен да умре како девојка. Еден од тие што ја побарал, ја накажал и неа и незините родители на царот Диоклициан дека се христијани. Царот наредил да ги мачат незините родители и помачењето ги протерал во градот Мелитин, каде што во Маки за Христа се успокоиле. Диоклициан ја испратил и света недела на суд кај Максимијан. Откако недела ја потврдила својата вера во Христа и пред Максимијан, тој наредил да ја положат на земја и да ја тепаат со воловски жили. Потоа царот ја предал на војводите, прво на Иларион, а по неговата смрт на Аполонии. Овие зверски ја мачеле на сите можни начини, но се било залудно. Кога света недела целата во рани лежела во затворот и се јавил Христос Господ, ја исцелил и рекол: «Не плаши се, недело, маката и мојата благодат се со тебе». И на вистина благодата Христова ја спаси ова маченичка и од оган и од зверови, каде безбожните судии мисле дека таа ќе најде сигурната смрт. Согледувајќи го чудното спасение на недела од смртта, многу незнабосци поверувале во Христа, но сите биле заклани. Света недела му рекла на Аполонии: «На никој начин не можеш да ме одвртиш од мојата вера. Ако ме фрлиш во оган, го имам примерот на трите момчиња. Ако ме фрлиш пред зверовите, го имам примерот на Данило. Ако ме фрлиш во морето, го имам примерот на пророкот Јона. Ако ме предадиш на меч, ќе се подсетам на чесниот претеча. За мене животот е да умрам за Христа». Тогаш Аполони наредил со меч да ја исечат. Недела клекнала на колена, ги воздигнала своите раце кон небото и се помолила на Бога. Бог да ги помилува и да ги спаси сите оние кои ќе го слават незиниот спомен и да ја успокои незината душа заедно со душите на незините родители. Завршувајќи ја молитвата таа, ја предала својата душа на Бога пред да се спушти мечот над незината глава. Чесно пострадала и се преселила во вечна радост во 289 година во Никомидија.